Во 2014 година во Штипската болница се родени помалку дечиња од преклани. Лани, лекарите извршиле 990 породувања наспроти 1019 во 2013 година, но бројот на трети и четврти породувања бил поголем. Када имаме и родилки со трето дете, со четврто дете, со петто, значи зголемен е и нивниот број, така да се надеваме дека овој тренд ќе продолжи и натаму. За два дена од Новата година во Штипската болница родени се три дечиња. Во наредните 24 часа се очекуваат уште девет породувања. Тие се од цела Источна Македонија, од Берово, од Пехчево, од Кочани имаме, од Виница, Радовиш, од Штип, значи девет трудници за породување. Првото бебе родено на акушерското одделение е женско, малата Антонија. Ово ми е второ дете, првото ми е синче, еве сега имам ќеркичка, таа се роди 2 кила и 950 грама, а 49 сантима. А за престојната година, менаџерите на болницата имаат големи очекувања. 2015 година очекуваме почеток на изградба на новата клиничка болница. Мислам дека ќе се создадат и извонредни услови и за нашите акушери и гинеколози, затоа што сепак ова е еден од најбитните делови во нашата болница. Инаку, денес за првото бебе градоначалникот донесе ваучер и подароци, а за вработените во болницата сушара.